أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على عبده ونبيه محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد وإمتنا الله милостиви од премилостив. Искажуваме благодарност на возвишениот Господар Аллах Азза ва Джал, додека салават и селам му донесуваме на најизбраниот од пратениците, најсаканото створение кај Аллах Азза ва Джал, Мухамед саллаллаху алейхи ва селам, мир и спас врз него, врз негова фамилија, асхаби, табиин и сите следбеници на овој дин, кои во добро го следат до судниот ден. Со помош на Аллах Азза ва Джалле и со помош на нашето скромно знаење, сакаме да се подсетиме себе си, а потоа и вас, за вредноста на науката, за вредноста на читањето и стекнување знаење, со кое знаење ќе го обожаваме нашиот Господар Аллах Азза ва Джалле на најисправен и најсоодветен начин, како Аллах Азза ва Джалле што бара од нас. Затоа да напоменеме дека науката е наследство на пејгамберите, бидејќи пејгамберите, Аллаховите избрани луѓе, тие не оставија во наследство ниту дирхеми, ниту динари, туку во наследство оставија наука, па кој ќе земе дел од таа наука, тој земал на вистина голем и величенствен дел од наследството на пејгамберите. Потоа треба да бидеме свесни дека науката е повредна од знаењето. Знаењето е поважно од богатството, бидејќи знаењето е она која го чува човекот, знаењето е она која ќе му помогне на човекот како да дојде до богатството, знаењето е она што ќе му користи на човека и додека е на овој свет и потоа откако ќе премине на ахирет, на идниот свет. Затоа знаењето е голем капитал за кој Аллах Азза ва Джалле, ако го почести човека со знаење, тоа е доказ дека Аллах Азза ва Джалле е наклонет кон него. Пренесува Муавија радијаллаху анху, кој вели самиату Набија саллаллаху алейхи ва селлем, дека го слушнал на пејгамбера саллаллаху алейхи ва селлем, мен јуридиллаху бихи хайрен јуфаккиху фид дин. Кому Аллах Азза ва Джалле му посакува добро, прави да разбере верата. А разбирање на верата е преку читање на книги, разбирање на верата е преку стојање пред учени и слушање на учени луѓе, со истражување на научните вистини кои се содржани во Аллаховата книга и во суннетот на пејгамбер саллаллаху алейхи ва селлем. Потоа барањето на наука по хадис кој е веродостоен, а го пренесува Бухари од Ебу Муса Алешари, пејгамбер саллаллаху алейхи ва селлем, неговиот патоказ и знаењето со кое го опсипал возвишениот Господар Аллах Азза ва Джалле, го споредил како вода, како дожд. Па таа вода или тој дожд која ќе падне на сува земја, таа го впива тој дожд, па потоа заживува внатре во неа и почнува да дава плодови. Така и учениот човек кој ќе стекне ново знаење, тој во себе заживува и почнува да ги сваќа нештата околу себе, а исто така и да има поинаков поглед на нештата кои го обкружуваат. Знаењето е пат за дженет,
како на тоа што алудира хадисот на Абу Хурејре ради Аллаху анху, дека пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем рекол: "Мен салека тарикан јалтамису фихи илма, сахалаллаху бихи тарикан ила џанна." Раваху Муслим. Рекол пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем: "Кој ќе тргне да бара знаење, Аллах азе ва джелле ќе му голесни патот за џеннет." Значи, патот на знаење е пат за џеннет, како што рекол пејгамбер саллем во хадис кој го пренесува Имам Муслим. Затоа и Аллах азе ва джелле спомнува во неговата возвишена книга дека јарфе иллаху ладина амену минкум والذين اوتوا العلم درجات سوره مجادله 11 ايت возвишениот господар ќе ги воздигне оние кои веруваат од вас и оние кои им е дадено знаење на високи степени. Затоа, драги браќа, знаењето, науката, истражувањето е голема вредност и ибадет, и ние, како што рекол Имам Ахмед ибн Хамбел, Аллах да му се смилува и нему и нам, човекот има поголема потреба за наука и знаење отколку што има потреба за јадење и пиење. Бидејќи човекот во текот на ден му е потребно еднаш или два пати еден оброк или два оброци или три. Меѓутоа, потребата за знаење во секој здив, потребата за знаење во секој чекор, во секоја минута и во секој час, бидејќи без знаење човекот ќе биде најпонижено створение. Затоа, драги браќа, да бидеме уммет кој чита, бидејќи нашиот господар, неговата книга Куран ја започна со тој императив: икра бисми раббика лези халек, читај, учи во името на твојот господар. Па го молам Аллах за оджелле да не направи од оние кои ќе бидат любители на пишаниот збор, влюбеници на книги, влюбеници во потрага на знаењето, кое ќе биде доказ за нас, кое знаење потоа, инша Аллаху Таала, ќе го примениме и спроведеме во пракса во нашето секојдневие. Го молам Аллах за оджелле да ни подари илмен нафијан, да ни подари корисно знаење, да ни подари искрен јазик, да ни подари длабок иман и да не сочува од знаење кое не користи, да не сочува од душа која не се заситува, да не сочува од дова која не се прима. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатуху.